Така. Спомените на Крсто Гермов Шакир се наоѓаат денеска во архивот на Институтот на за македонска национална историја. Таму се сместени во вид на исчукан материјал. Меѓутоа има сознание дека порано постоел ракопис. Ракописот за жал ден денес не постои, исчезната, не се знае што се случило со него. Меѓутоа во сета несреќа се појавил неговиот соборец, поранешен на Крсто Гермов Шакир, Ангел Динев од Гевгелија, кој што долго време го убедувал Крсто за да остави своите спомени за македонското револуционерно движење. Шакир долго време одбивал да ги раскаже, да ги пренесе своите спомени, бидејќи сметал дека нема што да каже, дека не е вредно тоа што треба да се прочита на страниците. Меѓутоа, по долги убедување, по долги размислувања, конечно, му станало јасно дека има што да каже, дека бил активен учесник во македонското револуционерно движење и, конечно, благодарение на неговите искази, кои што ги пречукал на машина Ангел Динев, денеска тие спомени се складирани во архивот на Институтот за национална историја во Скопје. Што точно содржат спомени? Па содржат, да. Шакир се сконцентрирува на неколку точки. Првото е неговото револуционерно движење, македонското револуционерно движење во Мариовско и неговата активност таму. Значи, тоа е Прилепско-Мариовски војвода на македонската револуционерна организација и во спомените е дадена една прекрасна слика за Мариовските предели со описи, значи географски, меѓутоа и со богати етнографски материјали за животот на мариовците, значи облека, бит, размислување, при што цело време потенцира за нивното самородно, самосвесно македонско чувство. Потоа друг дел се сконцентрира на револуционерните борби и борбите со грчката пропаганда. Значи, навлегување на грчки чети на територијата на Мариево и Прилепско, судирите со нив, описи на борби, описи на состојбата во македонската револуционерна организација. Потоа има еден така мал скок се до Хуријетот во 1908 година, кога Шакир е ослободен од затвор, значи уапсен е, па ослободен за време на Хуријетот и се враќа од затворот во Битолово Прилеп, каде што е пречекан како херој, му приредуваат прослави, држи повеќе говори во Уријетот. После Уријетот се случуваат нели балканските војни, тој е активен учесник во балканските војни, ги опишува настаните на навлегувањето на српската армија, потоа учеството во бугарската армија, судирите со османлискиот аскер и на крај спомените завршуваат со борбите во македонската емиграција во Бугарија. Значи, после 1919 година, голем дел од тие македонски револуционери емигрираат во Бугарија и таму веќе настанува на поделба на социјалисти, федералисти, централисти. Има еден комплетен раскол на македонското револуционерно движење и Шакир до детали го опишува така прецизно што се случува во Софија и со какви размисли се македонските револуционери таму. И спомените завршуваат некаде 1923-24 година, кога Шакир, гледајќи го неизлезот од тој македонски раскол, што се случува, се повлекува и таму завршуваат овие спомени што денеска ги имаме кај нас, што како книга. Меѓутоа, останува загадочен навидом животот што се случува со Шакир после 24-та година. Јас, како редактор на книгата, се потрудив и пронајдов документи кои што делумно го се однесуваат на неговиот живот после таа година и делумно го осветлуваат патот на овој значен македонски прилепски револуционер. Тој всушност извршува големи должности во таа ново создадена македонска држава 44-та година, а претходно можно е значено да се истакне дека во неговиот дом, во домот на Шакир во Софија, известен период престојува Блаже Коневски. Значи нема ништо случајно, таму се тие македонски или македонистички тенденции и кај Коневски и кај Шакир војвода.